Сакаме да ја потсетиме битолската јавност дека непосредно пред изборите 2013 година се запали планинарскиот дом Копанки. Тоа беше кампања за тие избори, кога Владимир Талевски за два дена пристигна и кажа дека ќе го изгради планинарскиот дом. Денес, 4,5 години после тоа, таму не е ништо постигнато. Сакаме да ја потсетиме битолската јавност дека исто така во Советот на општина Битола предлагавме средства за изградба на планинарскиот дом. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ гласаа против. Сакаме да ги потсетиме дека и во Парламентот на Република Македонија нашите пратеници предлагаа амандмани за планинарскиот дом Копанки, исто така беа одбиени. Новата локална власт ќе преземе мерки и ќе го обнови планинарскиот дом Копанки и тоа ќе стане место каде што битолчани ќе можат повторно да уживаат во природната убавина на тој дел. Ние сме посветени на тоа, ќе работиме на решавање на тој проблем и уверени сме дека во наредните години ќе го решиме проблемот. Ви благодарам.